Патниот правец Маврово-Дебар, кој што вчера преку текот на денот и ноќта беше прекинат, денеска повторно е нормализиран, потврдија за Здравкино од Автомото Сојуз на Македонија. Патниот правец Маврово-Дебар, кој вчера во текот на денот и самата ноќта беше прекинат, повторно е нормализиран и проводен е сообраќај за сите типови на возила. Исто така известуваме дека поради изведување работи на пат на магистралниот пат Струга до граничен премин Ќафасан, од бензинската пумпа Охта до влезот на селото Радолишта, брзината на движење е ограничена на 40 километри на час. По 18-часовен прекин Дебарското подрачје, кое ги опфаќа општините Дебар, Центар Жупа и Маврово и Ростуше, во утринските часови доби електрична енергија. Инаку, од АМСМ предупредуваат до граѓаните да возат внимателно поради обилните дождови низ целата држава. АМСМ ќе препорача прилагодена брзина на движење, почитување постојаната сообраќајна сигнализација и внимателно управување со вашите возила, особено на патиштата низ котлините, речните долини и клисурите, каде има појава на утринска магла и можност од појава на одрони. Посебно се однесува за делниците Катланово, Велес, Маврово, Дебар, Струга, Виница, Берово и Кочани, Делчево.